Значи, инвестицијата на БМЗ во Македонија, во актуелните околности во германската економија? Прво, сметам дека оваа инвестиција е знак на добрата соработка која што имаме со Германија. Оваа инвестиција е една од 200 компании германски кои што ќе влезе на нашиот пазар, но доаѓа во право време за да се пушти правата порака дека Северна Македонија е земја во која што приближувањето на вредностниот ланец после сите превирање заради ковид, пандемијата со ковид, проблемите на што се појавија, војната во Украина, дека Северна Македонија е дестинација во која што они го наоѓаат следното место во кое што нивното производство ќе треба да продолжи. Второ, сметам дека е независно на сите информации кои што ги добиваме дека германската економија е во рецесија, се укажува дека германските компании се спремни да инвестираат, но при тоа гледаат во иднината, а тоа е, ја препознаваат нашата земја како дел од Европа, Европска унија, и како такви ги прават инвестициите. Ова е инвестиција во високотехнолошка инвестиција во производство на батерии. Сметам дека за нашата земја ќе биде нов почеток, затоа што ќе го приближи вредностниот ланец во автомобилскиот сектор, во производството на електрични возила, но и на сите други видови на транспортни средства кои што користат батерии како основно средство за нивно работење. Може ли да очекуваме други инвестиции од оваа дејност? Ние веќе и утре ќе имаме состанок со група на компании кои што се организира од македонското-германска делегација за бизнис соработка. Сметам дека имаме позитивни знаци дека веќе доста компании, не само од Германија, туку и од други земји во Европа, го наоѓаат своето место во Северна Македонија, затоа што секако нудиме конкурентна работна сила, нудиме конкурентни услови на компаниите и сметам дека сите сватија дека имањето на вредностниот ланец многу далеку, а тоа е во Азија или подалечни земји, само го усложнува производството и ја намалува нивната конкурентност. Заедничкото и приближувањето на вредностниот ланец во Европа секако ја зголемува конкурентноста на европската економија, каде што сме дел од таа. Благодарам. Благодарам.